Владата го исполни ветувањето за покачување на пензиите. Над 280.000 пензионери веќе денес земаа повисоки пензии. Министрите за финансии и труд и социјална политика Ставрески и Ристовски денес ги посетија пензионерите од Сојузот на Сдруженијата на пензионери. На заедничка маса разговараа за исполнетите ветувања, но и за планот пензиите уште неколку пати да се зголемат. Ваквото зголемување на пензиите е целосно вклопено во проекциите на буџетот за 2013 година, средствата се обезбедени и пензионерите може да бидат мирни и спокојни дека секој месец во првата недела од месецот ќе ги добиваат редовно и навремено пензиите зголемени за 550 денари, како што кажав. Ние не велиме дека на овој начин ги решаваме сите проблеми, но знаеме дека во многу ќе олесниме состојбата, посебно во услови кога голем број држави во Европа и во светот во оваа фаза како резултат на кризата ги намалуваат или замрзнуваат пензиите. Република Македонија е една од исклучително ретките земји во кои што имаме пораст на висината на пензиите, што е јасен показател за одличните економски политики кои што со кои што Македонија Македонија ги реализира и покри големата криза. Откако со голема радост ја прифатија најавата дека пензиите ќе се зголемат, пензионерите денес искажаа огромно задоволство од покачувањето кое велат за нив многу значи. Како што истакнуваат, стандардот на пензионерите по транзицијата падна, а сега живеат безгрижна старосна доба. Но значи ова што сега се остварува не е од денеска, тоа е еден процес за кој се интересиравме и за кој настојувавме како неполитичка, невладина, мултиетничка организација со најголемо членство од 250.000 редовни членови и мултиетничка, затоа што сме символ за таа во една ваква ситуација, символ на единството меѓу пензионерите. Според најавите по ова покачување од 5% следува зголемување на пензиите за 7% во 2014, за во 2015 година да има зголемување за 10%.